Околу 100 предмети за легализација изгласани на седницата на Советот на Општина Охрид. Од опозицијата со став дека не се против носење на одлуките, но се ставени премногу предмети на дневен ред. Погрешно избледени хоризонтални ознаки, немање патна сигнализација, лоша состојба на рефлектирачката сообраќајна сигнализација, можен шверц на гориво или човечка грешка се дел од можните причини за тешката сообраќајна несреќа, посочуваат бугарски експерти. Стариот дрворед на македонски просветители се отстранува поради реконструкција на булеварот. По завршување на градежните активности ќе биде засаден нов со соодветни садници. Дел од средствата за улиците Будва и Прилепска пренаменети, но ќе бидат предвидени по буџетот за следната година. Од опозицијата велат будно ќе следат дали активностите се спроведуваат како што им беше ветено на седницата. Времето утре променливо облачно со температура во интервал од 4 до 8 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.